Радио Сцена на Епарскоп. Крстозбор. Недела е, рано наутро, луѓето обично во недела се одмараат, немаат што да прават, па еве ги Перо и Ристо, некаде околу 8 часот се наоѓаат во една кафана. Здраво, Ристо. Здраво, Пере, седи. Шо праиш, бе? Ами, шо правам? Многу рано си испаднал. Ами, сега, сум испаднал, не, шо ќе правиш, нема шо се работи. Е, шо работиш ти у Бог уште сабајле? Ами, шо е, заедно веснички, реко, дај. А, читаш, читаш, а? Да видиме шо има ново кај на нас, во светот. Шо има ново, бе, Рики? Шо има, Пере? Еве шо има, вика, пред седмиот самит на неврзаните. Ума. Загриженост поради економската криза. Немајте гале, браќе, не е страшно тоа. Е, нема криза. Друго да видиме шо е тоа сега. Пред центарот се уредува забрзано, Мексико ги одложи. Баш, ево. Гагова. Поддржани единствените критериуми за располагање со девизи. Шо се тоа девизи, бе? Шо странски пари, шо девизи? Девизи странски пари ли? Кај, шо би, како ќе се располага со девизите е прашање на кое мора да се даде одговор. Да пратиме ние еден одговор, може награда дават. Ами иди, Рики, прати одговор, кај знаеш, може ќе ти стиснат некој динар, некоја девиза. Аха. Шо е? Индира Ганди, а? Која е таа, бе, Индира Ганди? Ќе предводи индиската делегација. Индира Ганди ли не ја знаеш, бе? Од дека да ја знам, џоа. Леле, на лојсто ми дошла да аргатка, па да ја знам. Охо. Е, шо ти ја знаеш? И како не ја знам, не ја знам. Е, која е? Телевизија гледаш ти, четеш ли новини? Вчера на слика имаш у новини. И шо вика за неа? Шо вика, шо вика? Ја ќе ти кажам шо е она. Шо е? Жента е, ја ти кажам, едина способна жена на вија свет. Ти? Разбираш? Алал де, слушај ме, такво нешто, чудо нешто, не знам како ти објаснам, тоа ти не можеш да ме разбереш, разбираш? Каде е она, бе? Кој човеци? Ги извади кинејсите на прав пат, море, на прав пат ги извади. Леп му даде изгледа, мислам. А, бре, шо да те расправам, знаеш, на два пати покуша, еј, знаеш, да ја пресече. Викаш силна жена, а? А, бе, дека, бре, исплива, бре, исплива на површина, бе, ги направи човеци, бре. Човеци, а? Суку, дај. Шо има натке, а? А, си ја решиме вака словките, а? Еми, ја не сум решавал, Ристо, туку ајде да решиме. Ајде, ако решиме да пробаме, шо ќе излезе. Шо е тоа што пишува таму? Е, награден крстозбор. Шо море, награда? Награда има, чекај да прочитаме шо е награда. Аха, треба награда за оној кој ќе лажица, шо лажица? Ножица за кроење за левучар. У, баш само за тебе. Слушај. Дај. А, мора да курдисуваме. А, седи тука. Чекај да. Санде, донеси по една ракија, бе. Е, така. Аха, шо е ова? Ам чекај, бе, тоа и нешто друго пише, шо е ова? Огласи. Де види тоа оглас нешто? Шо е ова? Ја повикувам мојта жена Стамена да се врати, ако не уште ќе ги искорнам. И натки шо вика? А, чим му избегала, таа. А гле шо вика, да. Во спротивно, ќе си ја земам комшиката. Мора нека си ја лапне комшиката, иначе. Брат, ќе лапа ти комшиката, любо без жена си останеш. Токму. Држ таму тавак, се врат, ќе нападнеш од двете едно. Така ли? Запали си на цигара, бе. Па и оглас пари дава. Токму. Море, машка рака, кад ќе стегне таму. Де моја перса нека избега да ја видам. Пеким, Ристо, ти кај мене режим играе. Ама слушај, ама кај мене лаба. Ама и кај мене петалот пее. А, шо правиш, бе? На, запали, Ристо. Ајде, курдисујме. Де да и фалиме воа ножиците, ми треба стварно ножици за кроење. Слушај, ама воа е ујго работа за левучар се, нели гледаш, воа за тебе. Па јас левучар, бе, Ристо. Скроено. Слушај, прво вика, планина во Југославија. Која ќе биде? Едно, две, три, четири, со пет букви. Кожух, нели? Кожух не, Триглав не. Шо е? Е, кажи. Љубаш, Љубаш. Арно, викаш, брате, Љубаш. Испаѓа ли Љубаш? Таман и да. Пиши го Љубаш. Ево го, Љубаш. А, ни тргна работа. Второ, гумено дрво. Гумено дрво. Аха. Дрво од кој се, гумено дрво. Гумено дрво. Гумено дрво. Чекај, гумено дрво. Гуме. Не го собира. Не го собира. Добро, во едно кутијче стави две букви и готово. Аре, викаш така, таман го фаќа, у последната, во. Е, така. Е, така, гумено дрво. Важно да го напишеме, така ли? Знаеш ли ни тргне во нас, бе? Познат светски научник. А, тоа не скинаше. Има некоја буква испадната? Има V, првите две ги има. Еј, чекај бе. V, V. Два, четири, шест, осум, девет букви да не е? Толку е. У, знаеш бе, Виктор Иго бе, абе децата кај мене го лафат бе наму дома, учат нешто, Виктор Иго е. Кој Иго е бе, чиј бе, ја Иговци многу знам кај нас. Абе, вие не го знаеш, мајка му Ресавка е на вие, туку пиши го тие. Има ли идено тоа? Абе, има идено вака порано. Шо знам? Лотом, шо ни нас гајле, Дали има идено, пиши, море. Виктор Иго. Не да иземе ножицата, Иго, што не е Иго? Ја се шо има тука. Четврто, вид јужно овош. Ја, вака знам, во ситко словки го има. Слатко од смокви. А, слатко од смокви. Еј, не го собира, бе. Како бре не го собира? Значи, слушај, и вака ќе го турам удве во една коцка. Присобери го таму, Под во една коцка, таман, таман го бере, ево го, слатко од смокви. Ќе маниме ли уште една ракија? Викнем на Цанде. Многу да заматриме, па да не може да решиме кој слов. Е, Цанде, уште две ракии донеси. Ајде, Цанде. Главен град на Унгарија. Главен град на Унгарија. Чекај, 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 чекај. Беше, како беше? Не, не, Букурешт. Не ли е Букурешт? Не. Будилешта. Будимпешта. Будимпешта, бе, Будимпешта. Будимпешта. Не е Будимпешта, Будимпешта на Маѓарска е, на комшиите тука горе. Е, кој ќе биде? Абе, ај, после, после, после тоа на крајот ќе го потпишеме. Женка на лавот. Е, види сега, џанабе, чове, е, воа ме нервира, стално вака тук сега. Сега не кажуваат на кој лав. Ами и на Перо му викат лав, и на Ифти му викат лав, и на Цандо му викат лав. На кој лав сега? Женка на лавот. Четири. Левка е, левка, левка, четири букви. Левка. Пет, пет, таман. Левка, изгледа. Излева ли? Левка. Хо, хо, хо. Добро е. Пиши. Добро е, тоа го направиме. Сега, мајсторски кандидат. Чирак. Чирак. Калфа. Калфа е поголемо, демек он работе, се обучуе овдека и мајсторот и се спрема он да биде после он мајстор. Добро, Ристо, ти како ќе кажеш? Во вид освежителен пијалок. Тика. Тика, тоа го знам дека е тика, сега Ристо не си прав. Ајде сега тика, тика се запати, друго не знаеш и тика. Сок е тогаш. Кока-кола да не е? Сок е, бе. Не. Море, да напишеме мешана, што е сигурно, сигурно е. Испаѓа ли мешана? Ами испаѓа е, таман шест букви. Пиши мешана. Мешана. Аха, ево го ова. Има ли уште? Последното, уште две. Најбрз и најскап коњ. И коњ. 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 Шо, кој коњ? И коњ имало. Ма дали трка имало, па го имат кажано кој е најбрз и најскап. Ма шо, кој е најбрз, ти пиши го. Пиша твојата маска. Од кај знаат они? Море, лепа ковилта да ја напишам. Од дека знаат шо. Може да подлаже некој ќе рече. Испаѓа ли на четири букви? Ви ово четири букви. Пише твоја лепа, шо? Лепа, леле, лепо до крстословка допре. Воа па шо е, специјалитет од компири, воа е последно, воа го решиме и ги лапнаме ножиците. А, тоа, да, компири, типа компири. Компири може да бидат или пржени, или варени. Не, не, во друго е. Пире е воа. Како бре пире, исто мора да е пржени компири. А, бре, ајде, сега ти не знаеш друго од пржени компири, сега компири. Ти ќе ми кажуваш мене за компири, ја 10 години и садам, ти ќе кажуваш дали се пржени или варени. Море, Перо, друго е да садиш, друго е да готвиш, друго е да јадиш. Шо сега и ти ме нервираш? Е, шо те нервирам, Ристо, сега? Знаат работата. Сега не вика сајте ли компири, вика специјалитет од компири. Од дека ти знаеш. Е, оти да не бијат пржени компири. Нели е тоа јадење? Вак шо ме нервираш. Е, шо те нервирам? Сот не е човек да седне кръстсловка да решава. Ништо не знаеш, јас решавам цела кръстсловка и на крајот за едно... Шо море ти ја решаваш? Кој ти го кажа Љубе Штеве да го напишеш? Е, че ми Љубе што ми го кажа. Е, шо кажа друго? Е, како шо кажа? А, бајде, бега таму, оди, скри се дома. Слушај, Ристо. Да си купиш нова енциклопедија или как се вика, да фаниш, да научиш нешто, кръстсловка не знаеш да решаваш. Јас цела јас ја реши. Ристо, очите да не ти видам од сега навече. А, ајде, бега од тука, ајде, ти ќе ми грижиш мене. И кръстсловка со тебе не решавам уште еднаш. Ти го правиш човек, ножици да земе намо без пари, а он... Море, нити ножиците ти сакам, ниту тебе те сакам.